Наша приказна, твоја поддршка кампања која што започнавме, целта е да ви дадеме поддршка на вашата приказна, односно грижата за менталното здравје треба да биде од нас како младински работници, од училиштето, од заедницата, од твоите родители. Во кампањата направивме еден документ кој што се вика Документ за јавни политики, чија цел е да изгради училишта кои што се грижат за твоето ментално здравје. Вака можеби звучи големо, но што во суштина значи? Сакаме да ја трансформираме сликата за твоето училиште. Сакаме училиштето, односно училишниот психолог да стане личност која што ќе биде поддршка на твојата приказна, твоите потреби, твоите интереси, а нема да биде некоја личност која што е преплавена во администрација или која што ја користи како педагошка мерка, односно закана за она што ќе го направиш во училиштето. Од друга страна, како ќе изгледа класниот час? Дали ќе биде само скролање на телефон или пак зборење за изостаноци и оценки? Се надеваме дека не. Сакаме да ги обучиме класните да бидат посензитивни за темите поврзани со менталното здравје, да разговараат со вас, да прават интерактивни вежби и работилници, за да ве научат како да грижите за себе, што значи ментална хигиена и што значи грижа за околината, за заедницата, за твоите врсници, за оние со кои што ги делиш училишните клупи. Мислам дека долго време зборуваме за ментално здравје и колку е значајно и сега е време да направиме позитивен чекор.